Илјадици гости пристигнаа во Дојран за 1 мај. Променливото време и повремениот дожд не ги исплаши туристите да го посетат Дојран за првомајските празници. Гости од сите градови на државата, но и странци, овој продолжен викенд одмораат покрај Дојранското езеро. Велат пријатната клима и добро расположените домакини им биле пресудни да му се навраќаат. Одлично, ние имаме тука апартманче. Тука сме постојано и многу е убав Дојран, нема коментари околу тоа. Супер, затоа сме тука и уживаме. Охридско има више дешавања овде, има многу мање дешавања него. Али е лепо, лепо е езеро. Ако се буду ложил, биќе супер, још боље. Градоначалникот Ангов смета дека овие два празнични викенда за Великден и 1 мај се навестување на одлична туристичка сезона. Подобра од ланската, бидејќи и повеќе туристи ќе гравитираат кон соседна Грција, што значи повеќе попатни ноќевања и посети за Дојран. Она што планираме и она што е направено како зацртано како стратегија на локалната самоуправа е расширење на обсегот на крајбрежјето, односно на туристичките понуди и на другиот дел од крајбрежјето. Сето она што е испланирано е урбанистичкиот план за автокам во село Николич, односно таму на местото каде што се наоѓа моментално плажата. Планираме еден дел да го уредиме за автокамп, односно со помош на урбанистичкиот план и да можеме тоа сето да го даваме под концесија. Атрактивноста на Дојран расте, а за тоа се потврда и енормниот скок на цените на градежното земиште и недвижнините во оваа општина. Цената на метар квадратен неизградено градежно земиште достигнува од 50 до 100 евра за метар квадратен, а ако има готов објект и неколкукратно повеќе.